откажавте од БЗЗ-то за Талир во Врховниот суд, дали има? Вака, мислевме дека треба да одлучиме на друг начин во тој предмет, бидејќи не сакаме да влијаеме на политичката состојба и бидејќи со тоа барање во Основниот суд можеме во секое време да го поднесеме. Сега, тоа беше процесно барање што го поставувавме и не беше тоа облигаторна, дека задолжително, не можеше Врховниот суд да каже дека мора да се замрзне имотот на политичката партија, така да во овој момент сметаме дека добро напредуваме во таа истрага и во следните 3-4 месеци сигурно ќе има епилог и од неа.